Гласачките ливчиња без печат сепак ќе бидат неважечки. Државната изборна комисија по 24 часа ја поништи сопствената одлука, која предвидуваше и оние ливчиња без печат да се сметаат за важечки, со образложение дека не смее на ниту еден граѓанин да му се ускрати избирачкото право поради нечија грешка. По вчерашната најава на Државната изборна комисија дека ќе се прават измени на 5 дена до вториот круг од локалните избори, стигнаа критики од јавноста и стручната фела, а притисокот направи комисијата да се премисли, па за важечки ќе се сметаат само ливчињата со задолжителен печат. Ставањето на печат на гласачко ливче е задолжително, согласно со член 109 став 2 од Изборниот законик. Со тоа, секој член на избирачкиот одбор кој работи со гласачките ливчиња, задолжително треба да стави печат на гласачкото ливче на местото предвидено за печат. Имајќи ги предвид сите реакции од јавноста, ДИК ја укине вчерашната измена на упатството за примена на член 110 во Изборниот законик, односно за важечко и неважечко ливче, со што во сила ќе го стави претходното упатство. Од Државната изборна комисија апелираат избирачките одбори да го почитуваат упатството и задолжително да стават печат на гласачкото ливче, а во спротивно, согласно Изборниот законик, ќе се покрене кривична постапка. Инаку, предложената измена донесена вчера, според ставот на Државната изборна комисија, произлегла од пресудата на Управниот суд да ги прогласи за важечки ливчињата без печат, бидејќи било недозволиво, поради пропусти направени од членови на избирачкиот одбор, гласачите кои гласале и ја изјавиле својата волја на гласањето, нивните гласачки ливчиња кои немале печат да се сметаат за неважечки.